На 1400 бегалци натаму се блокирани во импровизираниот камп во Табановце, во близина на границата со Србија, односно кај Миратовац. 300 од нив се наоѓаат под отворено небо на ничија земја, меѓу двете граници. Состојбата на овие бегалци натаму е тешка, меѓу нив има и болни. Еден од бегалците вели дека нема да се врати во кампот, бидејќи по секоја цена сака да стигне до земјите од Западна Европа. We have been here for 9 days, I think so. Тука сме веќе 9 дена и ќе останеме тука, со надеж дека ќе ги отворат границите, со цел да го завршиме нашето патување. Денеска дознавме дека ќе се одржи самит помеѓу Турција и Европската Унија, поради прашањето на бегалците и чекаме да видиме што ќе се случи. Наша цел е да стигнеме до земјите од Западна Европа. Според раководителот на прифатниот центар во Табановце, бегалците добиваат примарна здравствена заштита. Но како што велат, капацитетите се мали и затоа ги користат медицинските центри во Куманово и Скопје. Сандра Томовска, надлежна за кампот во Табановце, рече дека бегалците најмногу се жалат на проблеми со дишењето, но има и такви кои имаат хронични болести. За да ја види состојбата и условите во Табановце, центарот го посети министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски, која апелираше за поголема хуманост кон бегалците и подобри услови во кампот. Министерството за труд и социјална политика презема дел од одговорноста, во најголем дел од одговорноста за набавка на храната, топлите оброци за лицата кои што се сместени во прифатните транзитни центри, користејќи го доделениот грант од Европската банка за развој, така што во координација со Црвениот крст и сите невладени организации кои што досега и од сега ќе продолжат повторно да си ги исполнуваат делот од нивните зацртани обврски во делот на поделба на храна, да бидеме координирани, зајакнати, со зајакнати капацитети да им овозможиме услови на овие луѓе, да им помогнеме во ова нивна неволја. Координаторот на центарот Горан Стојановски изјави дека во прифатниот центар во Табановце има 952 бегалци, а 362 други се наоѓаат на неутралната зона на македонско-српската граница.